Над 60% од полнолетното население во Штип е целосно имунизирано до сега. Акцентот е ставен на вакцинирање со трета доза од вакцината Pfizer, бидејќи заинтересираноста е најголема, барем во вакциналниот пункт во здравствениот дом во Штип. Граѓаните пред се по возрастното население се јавуваат за трета доза вакцина, а во вкупната бројка вакцинирани по трет пат мале процентот на здравствени работници кои ги исполнуваат условите за трета доза вакцина. До сега од почетокот на објавата на одлуката за вакцинација со трета доза во Штип бројката надминува над 2000 наши граѓани вакцинирани со бустер доза. Тоа се претежно оние граѓани вакцинирани во месец мај со кинеските вакцини. И мал дел од вакцинираните се здравствени работници кои го исполнуваат условот поминати 6 месеци од вакцината Спутник и Pfizer. Но спојави по вакцинирањето со трета доза вакцина се забележани кај дел од граѓаните, но појавите се очекувани, вели координаторката Куцева Миланова. До сега не имаме пријавено само локални реакции. Тоа се болка во раката, повремено се јавува црвенило кај одредени лица и во еден случај имаме пријавено отук на лимфни јазли. Меѓутоа, тоа се очекувани реакции, се опишени во упатството на вакцината. Што се однесува на бројот на лица кои за прв пат примаат вакцина, истиот е без драстични разлики. Имено дневно за прв пат се вакцинираат од 20 до 50 граѓани. Нема заинтересираност од помладото население и покрај фактот дека во државата се повеќе деца се заразуваат со коронавирусот. За сега се уште не. Значи, интересот за примање на прва доза, конкретно во овој вакцинален пункт, е меѓу 20 и 50 лица дневно за прва доза. Во поглед на старосната граница, помлади лица не се јавуваат. Претежно се повозрасни лица изложени на ризик. Според информација од Министерството за здравство, до сега вкупно се аплицирани 1.624.729 дози вакцини, а ревакцинирани се 778.482 граѓани. Трета доза вкупно примиле 38.719 граѓани, а во државата 46% од полнолетното население е вакцинирано со две дози вакцина.